Почитуван колега Данев, кажавте многу работи, меѓутоа знам дека и самите не верувате во тоа што го кажавте. Очигледно дека сте изостанале од контакти со вашите колеги. Ние сме колеги и во собраниево, меѓутоа доаѓаме и од образованието. И ако нешто се случи во изминативе месеци, се случуваа многу убави работи во образованието. Појдете меѓу своите колеги и видете колку е порелаксирана во однос на тие заплашувања и законските стеги кои што вие ги имавте ставени околу просветниот кадар. Тоа екстерно тестирање беше навистина укинато и не е во ред одма да се наметне нов концепт на оценување на квалитетот на образованието. Нашето образование нема потреба од донесување на избрзани закони. Пред се вие знаете дека сите избрзани закони кои што ги донесовте, измени во Законот за средното основното образование, донесоа само тоа да ние бидиме рангирани во 2016 година како во најмалку, нашите 15-годишњаци беа рангирани како со најмалку знаење. Ние не сакаме такви промени, не сакаме такви реформи. Кажавте дека во она што се случуваше во изминатиот период нешто се донесувало насилно. Не е точно. И стратегијата за образованието 2018-2025 година се донесе врз основа и на широка јавна дебата и расправа и во парламентот и надвор од парламентот, со најразлични целни групи и стручни лица кои што се занимаваат и кои го тангираат образованието. Законот за високото образование беше донесен на многу инклузивен и сеопфатен начин, што значи дека и останатите закони кои што како реформски закони ние ги предвидовме ќе се донесуваат на истиот начин. Начинот е да се отвори дебата, да учествуваат стручните лица, да учествуваат родителите, наставничките совети, да учествуваат родителските совети, да се земат сите добри идеи, да се направат промените, да се стават повторно на јавна расправа овдека во собранието и на крај да се донесат измените во законите. Сакам да ви кажам дека неколку работи кои што ги кажавте воопшто не се точни. Не е точно дека ние не ги мотивиравме талентираните ученици. Вие сте свесни дека во буџетот 2018 година беа предвидени пари за прв пат награда за ученици кои што добиле награди на државни и меѓународни натпревари. Тоа во минатото го немаше. И го донесовме законот за математичката гимназија. Се темели на одредени ваши, значи ние соработуваме со вас. Вие не сакавте да соработуваме. И од говорница ви велам дека ни сте потребни и вие нас и ние на вас. И сите ние заедно сме потребни на граѓаните и на образованието во Македонија. Ви благодарам.